колегата Дејан Андонович, бидејќи Дејан ја е на линија, тоа значи дека е дојдено време за меѓународна политика. Дејан, добро утро. Добро утро, Сашо. Бурна ноќ, бурнен ден вчерашен, па и завчера, големи протести во Јерусалим, има и жртви, има жестоки судири помеѓу палестинците и израелската армија, војска, безбедносните сили, фрча ракети на двете страни, потоа бомбардирање и така натаму. Каква е ситуацијата утринава, ноќеска, што се случуваше? Слушав еден исклучително остар, една остра дебата помеѓу израелската амбасадорка и палестинскиот представник амбасадор практично во Лондон за вчерашните настани. Многу непријатни ситуации повторно би рекол во Јерусалим и она што е околу него. Се разгори повеќе деценискиот спор кој беше мирен изминатиот период. Ке потсетам, Израел и Палестина се практично палестинските територии се окупирани од Израел, Газа, Западен брег и сите оние места каде што живеа палестинците. Билансот е 20 загинати во израелските напади во поясот Газа, од кои 9 се деца. Сега, за волја на вистината, тие ракетни напади кои се одобрени од страна на израелскиот генералштаб се насочени кон милитантната организација Хамас, односно оној дел на палестинскиот народ, за гледачите ќе упростам, на власт се Фатах, на поранешниот лидер и нивната легенда, би рекол Јасер Арафат, кој успеа да направи некаков мир со израелците, на 20 години подоцна таму трае вистинска војна. Они имаат своја палестинска управа, но очигледно Хамас по милитантниот дел на Асик Јасин, ке подсетам некогашниот терорист и лидер на Хамас, цело време практично влегува во некакви конфликти со Израел. Израелските трупи ги бомбардираа практично тунелите на Хамас, каде што се крие оружје, муниција, каде што лежат тие заспани келии на Хамас. Хамас е организација и политичка партија, на милитантна организација и се залага за протерување на израелците од палестинските територии. Но што е спорот со Израел и зошто цела оваа ситуација изминатиот период ескалираше, особено во петокот, се работи практично за судска одлука во која израелскиот суд треба да расели десетици из палестински семејства од некои делови на стариот град на Јерусалим, под образложение дека тоа бил имот на евреи, на израелци пред 1948 година, па врз основа на таа судска одлука тие треба да бидат протерани. Од друга страна, палестинците тоа го гледаат како обид на Израел да ги трга од страна од светите исламски, како што велат тие, територии во Јерусалим, свети места, да ги протерува полека арапите и муслиманите, односно палестинците, и така да ги населува израелските семејства и да асимилира целата област. Сето ова доаѓа во многу непријатен момент. Оваа недела е неделата на најсветиот муслимански празник Рамазан и се разбира дека, еве читам, дека бројот на починатите, загинатите вчера е 22-ца. Од кои 9 деца, што е многу поразително. Официјалните еврејски израелски воени извори велат дека барем 15-тина членови на Хамас се тие меѓу загинатите, така што ќе има пребројувања разни на едната и на другата страна. Ако не се лажам, и Ердоган веднаш реагираше вчера. Па, Реджеп Тајип Ердоган, ќе подсетам за инцидентот пред 10-тина години, кога израелски командоси го освоија турскиот брод, кој беше, како се сметаше, за цивилен, уствари пренесуваше оружје за палестинците. Ердоган веднаш реагираш, ќе се закани. Практично, Ердоган сака израелскиот напад врз Јерусалим, односно врз палестинците во Јерусалим, да го претвори како еврејски напад врз муслиманите и го повика муслиманскиот свет да му се спротисти на Израел. Ме подсети оваа реторика на оние реторики на некои лидери на фракции и муслимански милитантни организации. Оно што е важно, што за Израел ова е правен проблем, за палестинците ова е безбедносен и расен проблем. И ќе подсетам, Јерусалим од неодамна е главен град на Израел. Па оттаму израелците не ја заправат својата политика на целосна асимилација на Јерусалим како, нели, свет град
и за христијаните, и за евреите, и за муслиманите. Муслиманите го обвинуваат, односно палестинците го обвинуваат дека сака да ги протера муслиманите од светиот град и таму да ги насели израелските семејства. И ќе процетам Саад Ерекат, председателот на Израел, кој потекнува од онаа поумерена струја на Фатах, на поранешниот лидер Јасер Арафат, засега во консултации со големите сили, бидејќи мораме да кажеме дека и САД, и Европската унија, и Русија ги повика Израел да ја прекинат, да го прекинат оваа офанзива, особено што еве доаѓаат светите муслимански празници. Но и ќе потсетам повторно, Израел смета дека ова правен проблем и дека не треба многу да се дига нели тензија во светот. Од друга страна, муслиманите во светот, пред се палестинците, сметат дека ова е верски и безбедносен проблем. Да, дополнителната компликација е што во израелскиот, во еврејскиот Ерусалим има многу објекти каде што муслиманите токму за време на овој свој најголем празник со години, тоа е уредено и во меѓународните договори, одат на молитви и така натаму. И се таму е Алакса, да. Таму е џамијата Алакса, која е трета по важност за муслиманскиот свет, откако што тоа, били пророкот Мухамед. Сето тоа и почна со напад врз 700 палестинци, кои што сега човек мора да каже наводно оделе на молитва, ама имале камења, гаѓале војници и така натаму. Практично, за жал, ништо ново во тој дел од светот, бидејќи тоа така веќе со децении се одвива и само има подеми и падови овој тип на ескалации. Морам само за крај на оваа анализа да кажам дека одлуката на Израел и поддршката на администрацијата на Трамп на таа одлука Ерусалим да стане главен град, ке подсетам, предходно на Израел главен град беше Тел Авив, одлуката светиот град Ерусалим да биде главен град на еврејската држава и тогаш ги подигна и политичките и верските тензии, бидејќи сите останати оние верски групи, пред се муслиманите, одлуката на Израел да биде Ерусалим главен град го протолкува како провокација која ќе има несогледливи последици, а еве гледаме од еден, повторно ќе кажам, може би правен проблем во нормални околности за еден имот кој не ви припаѓа да ве тргнат од него, а предизвикува полека повторно нови тензии на Блискиот Исток. Дејан Андонович, благодарам за овој утрински брифинг. А ние би можеле за израелско-палестинскиот судир да разговараме веројатно и цел утрински брифинг, што се вели од 7.30 до 11.30. И повторно нема да ги српиме сите прашања. Тоа е еден од оние геополитички, геостратегиски јазли, кризни точки кои што трае од создавањето на израелската држава. Да, од тогаш има повеќе од 70 на години, колку се веќе? 47-ма, 6 војни имаш израелско-арабски, што само укажува колку е комплициран тој проблем. Така е. Дејан Андонович, благодарам.